Имаме родопомене губи анкетите и ќе изгуби анкетите. Тоа нивниот анкетар, познатиот Владимир беше, не знам што ги прави, може они тоа по штабовите да си ги распределуваат или слично. Јас сум убеден, како што реков, дека помеѓу 60 и 120 илјади гласови, зависи од коалицирањето, зависи од поставувањето, од изборната програма, од имплементацијата конечно на сите економски мерки, ќе биде резултатот во полза на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата предводена од СДС.